Беровско Ратево веќе два месеци е без капка вода и селото е во ризик од заразни болести. Во последните пет дена вода во системот имало само 30 минути. Пет дена вода имаше само на втори и тоа 30 минути. Кај некои од населението воопшто не ни стигна таа вода. Како се снаоѓаат жителите на ова прекрасно место кое без вода уште долго нема да може да издржи? Жителите се снаоѓаат на секаков можен начин. Со хидрофори црпат од реката, која веќе и таа е истрошена. Масовно прават бушотини во своите дворови за да стигнат до некое ниво на вода која ќе им заврши, нели, за техничка употреба за водомовите и од изворите. Има неколку извори каде што едвај тече вода и од таму се лие вода. Кризата со вода во прашање доведува и друго. Точно, кризата на вода доведува и до, значи, ова е место каде што се бави населението и со земјоделство, а бидејќи нема доволно вода и луѓето што имаат и сопствени бизниси и каде што преживуваат од самото земјоделие, бизнисот ќе почне да им тоне. Зошто големиот проблем кој засега околу 800 жители не е на дневен ред на општината? Значи, до општина Берово до денес нема стасано барање за решавање на проблемот за водоснабдување од граѓаните, од мештаните на село Ратево за новонастанатата ситуација. Во претходната година имавме краток состанок со група на граѓани кои инсистираа по секоја цена таа општина да го преземе водоснабдувањето. Во моментот целата надлежност е врз местната заедница. Тие плаќаат за вода, значи мештаните кон местната заедница. Таа ги прибира средствата и со тие средства го одржува водоводот кој е во местна надлежност.